Иначе од преге пробувам некој планинче да видам лево и десно, нема. Магарјоска. Добре дојдов во Унгарија. Сатот е точно 11, а ние сме моментално во градот Капошвар. И добро утро на сите, ве сме во Осијек. И добре дојдовте во уште еден влог во кој патуваме со ташето. А сега се упатуваме кон границата со Унгарија, видејќи денес прво ќе одам до езерото Баладон во Унгарија, а потоа таму се упатувам кон Љубљана. Времето е преубо, сончев ден ќе биде, гледав нема да врни нигде по патот, што е одлично. Имаме уште околу 45 км до Унгарија, а сега е сатот 8:22. И тука се случува тоа што ви го велев вчера, дека куќите се подалеку од патот малку. Гледате си имат зеленилце помеѓу патот и куќите и се многу интересно наредени. Ама добро, за разлика од кај нас, тука е и рамничарски дел, рамнински, така да веројатно извадливо е лесно раково нешто. И скоро сме во Унгарија на 1 километар негде. Така нешто, неколку километри. Тука завртуваме во десно и влегуваме во Унгарија. Сега не знам, Хрватска мислам дека влезе во Шенген зоната, може да немаме граница преминување, односно со пасуши и сето тоа, но останува да видиме. Изгледа сепак има граница. Ако е ова границата? Free passage пише на англиски. Изгледа сепак влезена е во Шенген Хрватска и немаме преминување на граница. А сега тука ја поминуваме реката Драва, која што е всушност и границата помеѓу Хрватска и Унгарија. О, огромна река била и ова. Голема вогана. И Магарјоска. Добре дојдов во Унгарија. Онде пишеше free passage, дали тука ќе пиши free passage? Дали ова значи да? Немаше луѓе, немаше ништо. Па веројатно да. И сега, драги мои, возиме низ Унгарија. Патиштата наеднаш се сменаја, овој пат барем е Роскоп, за другите останува да видиме. Ни кажува дека ни треба винјетка. Сега не прочитав за винјетките, ама само за автопати е, кој што знам. А ова е првото село, град, не знам, село, изгледа населено место ќе го наречам, кое што го врвиме во Унгарија. Патишта ужас во Унгарија. Дали само Вајдел е ваков, не знам. Иначе од преге пробувам некој планинче да видам лево и десно, нема. Едноставно се е рамно. Гледајте. Иначе и луѓе многу слабо гледам, не знам што е работата. Сато е 9:30, не е толку рано, ама ни селцава, значи скоро празниве. Ми светна за бензин, гледам сега овде имам на 12 на километри негде бензинска и една на 10.
Што значи таму ќе достанам и гориво, ќе турам и пауза ќе направам, пошто веќе 1,5 сат возам. И честитки, браво, конечно, пат асален, мазен, убав, само што камчина има на патов, ама во секој случај парно со камчина, нов пат, отколку никаков едноставно ќе речем онај да сега. Сатот е 9:33. Бо, крена рака се извинувам пак. А ние се приклучуваме на некој поглавен пат тука. Треба многу раздвижено, има и коли. И бензинска, конечно да турам бензин и да ја направам паузата, вака така скоро 2 сати возење се сторија. Сега не знам дали е сам да си тураш или треба да ти тури некој. А изгледа треба сам да си туриш, така да. Сепак, сам треба да си турам, не сам нека. Втор пат го правам, така да. Shell евро 95. Како функционира, да ја работи, јас многу не знам. Ама ќе пробам да научам. Чекај, ја си гледам јас сака. Стоиш малце. Ево. И доста много. Автомат. Сурам се наполно. Дам да платам натре. Платив, направив пауза. Луѓе унгарциве имат некој јазик многу чуден. Таа не знаеш англиски чената. Мислам се разбравме с картичка, платив, евра не примаја. 8.000 флорентини, не знам како се викат тие парите нивни. Ме фати 15 кила. А јазикот, значи ништо буквално не му разбрав. А ние до езерото Балатон имаме уште 93 километри, тука треба да завртиме десно. Ги гледате овие островчината и вако за обиколување на Нова Средина? Од тоа што го сватив, пошто се навлезе на населени места. Од тоа што го сватив, такви клават за да се намали брзината кога ќе влегувате во населено место. Најлогично е така да е. Сатот е точно 11, а ние сме моментално во градот Капошвар. И имаме уште 50 километри до езерото Балатон. А јас тука треба лево да одам. И дами и господа, од нашата десна страна го имаме езерото Балатон, кое што е главна туристичка атракција во Унгарија. Многу големо езеро е, не е нешто чисто, не е нешто за воодушевување, искрено Охридското е многу подобро. Но сепак ете немаат друго можеби, па му останува ова да го третираат како туристичка атракција. А сега јас исто така сакам и да јадам негде, но сакам покрај езерото да јадам. Овде гледаме ме подсеќа на градиште, тампо е нешто викендици. Уствари да, викендици. Се гледа дека се викендици. За жал, при префрлувањето на снимките од камерата во компјутерот некако ми се изгубија од езерото Балатон до Марибор во Словенија, па морам вака да ви покажам преку слики тоа што го сликав со телефонот во езерото Балатон,
како и тоа што го јадев, а тоа беа пилешки крилце кои што ги платив 10 евра, што е доста скапо, не може да се речи дека е баш ефтино. Тука директно се префрлуваме во близина на Марибор, каде што правам пауза, а патот од езерото Балатон во Унгарија до Марибор беше, особено до границата со Словенија, беше еден предобар пат, добро асфалтиран, заграден со дрва, позади кои што имаше ниви и долги полиња, а кога влегов во Словенија се приклучив на автопат за Љубљана. Тука сега турам гориво, повторно тураме сами, овде секаде од Хрватска нагоре сами си турате на бензинските гориво и потоа си влегувате да платите внатре. Тука турив јас 14 литри за кои што платив околу 24 евра. А продолжуваме тука продолжувам се упатувам кон Љубљана и веќе се исклучувам од патот за да влезам во Љубљана. Јас во Љубљана ќе престојувам кај едно мое многу драго другарче, Никола. Поздрав до Никола, огромен и огромна благодарност што ми дозволи да престојувам кај него. А тука сега веќе сме во Љубљана и јас само што влегов буквално бев премногу пријатно изненаден. Се гледа еден модерен, еден развиен град, еден европски и чист град. Инаку интересен факт е тоа што Љубљана се смета за најчистиот град во Европа. А исто така се смета и за највлажен главен град во Европа, односно град со најмногу дождови. Немаше многу сообраќај. Јас кога пристигнав тука во Љубљана беше петок. Дали заради тоа не знам, дали секогаш е вака. А јас сега одам тука да го оставам моторот, бидејќи Никола каде што престојува немаат паркинг, па најдовме гаража, односно катна гаража, во која што можем да го оставам моторот и во која што цената беше само 2 евра за да седи моторот во текот на целата ноќ, односно од 19 часот вечерта до наредниот ден 7 часот наутро. Како што гледате, во катната гаража имаше посебни паркинг места за мотори паркирање, каде што јас го оставив својот мотор. А потоа, откако отидов кај Никола, Никола ме однесе да вечераме нешто како мексикански такос, после што излеговме на прошетка низ Љубљана, град кој буквално ме воодушеви и со архитектура, и со среденост, и едноставно со све. Не ја зедов камерата, па мора вака преку слики само тоа да ви го покажам. А доколку ви се допадна овој влог, бидејќи тука завршуваме, притиснете на дугмето ми се допаѓа и доколку веќе немате, притиснете на дугмето subscribe со цел да бидете известени кога ќе објавам мое следно видео. А до тогаш останете поздравени и чувајте се.